Бози на сетаци во Саля Господа, застајуш него живо будут срци во век века. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние и присне во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Високо преосвященейши владико святи, благослови. Господи наши, от Бог, што не милуй, не храни се, негови да богати дарови, сега и секогаш. И во вечни векови. Амин. Пријатна вечера. Господа од цела наша македонска заедница овде во Ньюкасло. Добро вечер, почесни гости. Почитуван вашето високо преосвященство владиката Тимотеј, митрополит на Дебенска-Кичевска епархија Охрид, администратор на Фралиска-Сидниска епархија. Почитуван протоотец Никола Христовски, секретар на Дебенска-Кичевска епархија Охрид. Почитуван протодиакон Николче Гюргиновски на Дебарска Кичевска епархија, почитуван Лупчо Стефановски, подпреседател на Сралиска Сиднејска епархија, исто и преседател на Свети Димитрија, Солонски од Вулонгон, кои ќе бидат домакини на нашето овогодишно епархиско собрание, овај четврто по Вулонгон. Почитуван отец Пецо Петровски, почитувани членови на нашиот управен одбор од Нукасел, почитувани членови на сите наши културни и спортски групи од нашата македонска заедница во Нукасел, му благодарам на нашата женска група Жени на Пресвета Богородица, што ја припремија вечерата овде вечервава.
Исто му сакам да се заблагодарам малце на нашите прекрасни готвачи, на нашата зедница по ръководство на Сузи Светановска и Люба Петровска, што е припрема вечерата. Дедо Владика, Николче и Никола, добро дојдовте во Австралија и ви благодариме на вашата посета овде во Нукастел. Мило ни е вака што се собравме заедно на нашата заедница после 4 години. Ти посакуваме тебе и твојата делегација добар престој за наредните недели со големо здравје и заедничка сила во сите наши македонски заедници во Австралија. И уште многу години вака да не подсетуваш. Исто сакам пред сите вас да му се заблагодарам на мојот многу сакан колега господин Дупчо Стефановски, што ни е даде најголемата подкрепа да се надминат тешките дискусии со владиката за примањето на нашата заедница во епархијата. Ви благодарам, Дупчо, за тоа. На здравје да ви види јадењето, здравје, среќа во сите куќи и исто вака да се гледаме година. Сега и секогаш и во вечни векови. Амин. И од место Господ наме со зуба да се гледаме. Амин. Амин. Господ на сите нека да. Thank you.